На долгата листа на надворешно трговски партнери на Република Македонија, Босна и Херцеговина е дури на 20-тото место. Вкупната стокова размена за 2016 е околу 155,7 милиони долари, при што извозот изнесува 82 милиони долари, а увозот 73,7 милиони долари. Ова статистика воопшто не соодветствува со високото ниво на политички, културни и обштествени односи. За многумина е несватливо како две толку просторни, културно блиски држави може да има толку и такво ниво на економска соработка. Но затоа сме денес тука, бидејќи веруваме дека можеме многу подобро. Тука сме за да ја надополниме соработката меѓу стопанствениците кои се двигатели на нашите економии. Јас се надам да ќемо брзо граѓани едни и други земја може путовати само со лични картама, да ќе тоа олакшат комуникацију, омогучити е да биде далеко брже. Надам се да ќемо успети отворити директну линију Сарево-Скопље. Надам се да заедно можемо со заеднички напорима приступати трећим тржиштима, искуство Босне и Херцеговине, посебно кога е у питање турско тржиште и наступ на једно од такви тржишта е изузетно позитиван, значајан. Mi smo tu napravili sa nekim drugim zemljama trilateralne sastanke. Mislim da bi to moglo biti korisno i u slučaju Makedonije i iskoristiti zajednički zaista jedan, da pokušamo napraviti ambijent da od svega bude puno više ekonomske koristi.